На Универзитетот Гоце Делчев во Штип од денеска тече третиот, но бројките од првиот и вториот уписен рок се повеќе од задоволителни, велат од универзитетот. Постои постојано пријатна ситуација на универзитетот, затоа што имаме 20-тина проценти зголемување на бројот на студенти, но вториот уписен рок го потврди истото. Верувам дека така ќе биде и во третиот уписен рок. Најголем интерес досега е покажан за Факултетот за медицински науки, а интерес бележат и другите факултети. Дентална медицина има голем интерес, фармација е овде со интерес во вториот и во третиот уписен рок, така да медицинските науки во глобала има најмногу интерес, но секако постојат интереси на другите студиски програми, Факултетот за бизнис логистика има постојан интерес, правен, економски факултет. УГД Штип е единствен во државата што овозможува лесните услови за студирање на двајца студенти од исто семејство, студенти на самохрани родители и студенти без родители. Ние во месец октомври објавуваме еден дополнителен конкурс, а тој конкурс опфаќа поголем број на ранливи категории кои што во изминатите години успеавме да ги дефинираме. Тоа се наши студенти кои што се соочуваат со некои ситуации кои што ние сметаме дека им е потребна помош. Третиот уписен рок завршува утре, пошто на крајот од месецот сите запишани студенти ќе добијат известување. Свечено, академската година ќе започне на 1 октомври.